Дека се случуваат сериозни климатски промени или, како што некои велат, пореметувања, сигнали од природата има многу. Топење на најголемите санти мраз, незапамтени суши и пожари, пореметени временски ситуации на различни делови од земјината топка и така натаму. Сето тоа го следат научниците, загрижени за судбината и иднината на човештвото и планетата Земја. Така, научниците преку математички модел со кој се утврдува колку ќе се зголеми глобалната температура на површината на Земјата, утврдиле дека ни престојат пеколни години. Наредниот четиригодишен период, односно од 2018 до 2022 година, може да се очекува екстремен пораст на температурата. На почетокот на 21-виот век научниците утврдија дека ќе има пауза во загревањето на Земјата, па сепак најновите анализи укажуваат дека последните 5 години се најжешки откако се мери температурата. Според математичкиот модел, претстојните години ќе биде пожешко и од предвиденото. Тимот на научникот Флоријан Севелек од Научниот центар за истражување во Брест и Сибрен од Универзитетот во Саутемптон осмислиле статистичка метода за пребарување преку симулација на климатските промени во овој век и во минатиот.